Започна исплатата на првите откупени количества тутун минатата недела, информира Сојузот на тутунските здруженија на Македонија. Како што велат од Сојузот, откупувачите се придржуваат на договореното да исплаќаат во рок од 7 дена од преземањето на родот од кооперантите тутунари. Сите девет откупни претпријатија ги отворија пунктовите за откупот на тутунот од годинашнава реколта. Тутун се откупува на 152 откупни пункта, односно на 186 ваги во земјава и откупуваат сите девет претпријатија. Реколтата, иако помала, околу 23.000 тони, е со висок квалитет. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство заедно со Инспекторатот постојано се на терен и ќе ги проверуваат сите спорни количества тутун за кои тутунарите не се задоволни со процената. Минатата недела, шест од деветте монополи откупиле скоро 700 тони по просечна цена од 178 денари за килограм. Вкупната вредност на досега откупениот тутун е 126 милиони, а на сметката на тутунарите веќе се исплатени скоро 3 милиони денари.